Амбасадорките од двете братски земји, Босна и Херцеговина и Србија, денес беа во посета на Штип. Со двете држави од поранешна Југославија, Македонија не ја прекина соработката. Тоа е показател не само на добрите односи, туку и на желбите и амбициите кои ги имаат овие држави пред сѐ во економијата. На средбата, градоначалникот на Штип Илчо Захариев истакна дека во иднина оваа соработка ќе продолжи во делот на сите полиња. Најнапред на економски план, понатаму во делот на образованието, во делот на спортот, во делот на културата. Убеден сум дека ние на микроплан како Штип можеме да дадеме голем допринос во унапредување на уште подобри да бидат односите меѓу Република Босна и Херцеговина и Република Србија, затоа што ако некаде имаме навистина добри односи, имаме со овие држави. Така да денеска за мене е чест што имам две амбасадорки во нашиот град. Posebno raduje da dođem u Štip. Посебно се радувам што сум во посета на Штип. Имаме навистина добри односи со градоначалникот. Оваа пријателска посета и разговор ги користиме врз основа на сите наши планови за во иднина. Штип е место кое има голем потенцијал, а тоа е интерес на локалните заедници во Србија и цел да се продолжи соработката со вакви просперитетни места како што е Штип. На денешната средба зборувавме и за идните заеднички планови и за други области. Saradnja između prosperitetnih mesta kao što je Štip. Evo, mi smo već konkretizirali. Веќе конкретизиравме за првиот чекор за соработка помеѓу Штип и градот Приедор во Босна и Херцеговина, кој е многу сличен на Штип. Поднесовме иницијатива да се збратимеме со Штип и да работиме конкретно во образованието, културата и спортот. А она што го акцентиравме денес е што побрзо да започнеме со реализација на идните заеднички проекти. Obrazovanja, kao što rekao gradonačelnik. Амбасадорките посетија неколку стопански објекти и културни институции во градот. Градоначалникот Захариев напомена дека соработката со овие две држави во иднина ќе биде приоритет.